Еден ловџија се нашали или можеше дека ќе му поверуваме, рече со еден крушум 2 зајака убив. Колку е тоа точно? Не знам, тој тоа го знаете. Може така да било. Денес безмалку до Планне на хубавото теренското возило на Илејџо, ристенскиот Охрид испред мотивот ловец стоеше уловено неидентификувано животно. Викаме неидентификувано од причина што немаше име. Прво збор за еден од големите непријатели на стадото овци кои свижат по падините на Караорман и Славе планина. Со оглед на неговото долго ошикување и земање на она што не му припаѓа, луѓето од поодамна можеле да му дадат име, Злочко, например, или можеби Острозабиот волк. Или пак не знаеле каков звер им го проредува стадото. Сега кога е пред нас, констатираме, Острозабниот е всушност волчица. Нејзиниот изглед забележуваме дека многу и одговара во јагнешкото месо. На неа не се чувствува никаква истоштеност покрај грижата на 7-те нејзини чеда, малите волчиња, кои исто така добро потхранети после првиот истрел, итро се раштркале по просторното царство. Но таа е тука. Авантурите произлезени од нејзиниот живот умреа за секогаш, што не значи дека е овде крајот и на авантурите од нејзиното крвно. Да веќе се случи и понатаму да ни прекоси со острите жад зави простете, но на сета среќа безопасно во облик на препариран модел или пак едноставно нејзината кожа, како украс ќе виси под зидовите, ќе одлучат ловџиите, веќе собственици и на нејзиното тело и на нејзината душа. Волчицата е отцепана во Горна Дебрца, во планината Караорман, непосредно во близината на овците кои се набачило на есениште од село Песочан. Стефан, газдата на овците од село Песочан Есоровски, неколку наврати ме нудеше, идеше овде, ме молеше, дојди Ѓоко, имаме една волчица која ни прави големи штети во овците. Јас немајки време, одлучив денеска, во недела со мојот син заедно станавме рано изутрина, во 5 сатот отидовме во непосредна близина кај што се движела волчицата, така да успеавме во 7 сата да ја ликвидираме. И како што ја видовте, тука веќе донесена пред мотивот ловец. Потребно е мајсторство еден онаков див ѓавол да се скроти, да се види и да се улови. Се надевам вашето ловечко искуство допринесе за тоа. Колку години наназад господин Ристевски се бави со лов? Без разлика со тоа колку години, јас одавна се бавам со лов, може да имат негдека 35 години, али сепак на овај начин јас сум многу горд што вака брзо ќе ликвидиравме во раните сати, во 7 сатот сабајлето погина. Дали ќе бидете наградени токму ради тоа што станува збор за волчица? Волчицата имаше негдека околу 7-8 волчиња кои беа по 10 по моје 15 килограми штемци, вешти. Кога пука мојот син, а во секавични моменти ја поништи волчицата, тие одма побегнаја. Големи треви, шумин и слично, така да не се можеше да се пука на волчињава. Али волчицата снесува награда, колку јас знам, околу 6.000, како волчица 6.000 денари. И тоа ќе ни ги додели нас, ловното друштво. Јас сум на повеќе места член на ловните друштва. Каде сте се уште член и во кои ловечки друштва сте член из Македонија, господин Ристевски? Јас сум на неколку ловачки друштва член. Член сум на Дебрца, моето родно место, Охрид, Струга и Дебар. Рековте дека малите волчина разбегале, што значи постои нова опасност од нови диви злосторства. Дали планирате повторна хајка на волци за да го спасите народот од Горна Дебрца од штеточини? Во моменталната ситуација тие се мали. Не ќе може ништо да прават, али ние ќе им влезиме овие денови по нивните трагови, така да ги поликвидираме сите, ќе ги потепаме. Да не остани трак од ними, затоа што тие правеа големи
штети во Дебрца. Се жалеа овчарите дека им јаделе овци, јагниња. Кога станува збор за див штеточник, често се случува, макар кај ретките примеруци на диви животни да бидат штитени, односно понекогаш осудени на смрт. Тоа е случај кај мечките. Не е потребно судење за волците, односно секогаш убивањето на волците е актуелно. Кога се е возможно да се излезе во хајка на уништување на див штеточник? На волците не се заштитени со закон, тоа е апсолутно. Во секое време се слободени за тепање, така да само се многу вешти и мудри, да може да дојдат лесно да се убијат, да дојдат до тој степен да влезат пушка, разбираш, така речено. Дали голема вештина за ними и да би... Дали е истиот случај со итрите лисици? Дали и тие не се заштитени и се прогласени за штеточници? Да, лисицата исто е штеточниките, не е заштитена и може да се убива. И ете, пред малку видовме, простете на изразот, гомила на диво месо, наречен волк, кој што сигурно ќе следи некоја процедура за негово поништување. Што следува со волчицата во наредните неколку часа? Дали ќе биде одрана кожинката? Волчицата ќе биде одрана, ќе биде пуштена на штавување, ако биде добро ставена, ќе биде поставена како трофеј во ресторанот Ловец. Мотор. Значи може да се придружи поред многу бројните експонати и токму овде, во мотивот Ловец. Кога сме веќе тука, господин Ристевски, кажете ни кој е вашиот удел како ловџија токму во овие експонати што ги гледаме во моментов во вашиот објект, во мотивот Ловец. Дали сите вие сте ги уловиле или е нешто увезено и надвор од вашата рака? Од странство нема ништо, тие се наши трофеи, убивани, достам се од мене, од мојот син, заедно со друштво с него иде и така. Това се достам ситни трофеи, не се толку многу валени. Поинаку речено, ние имаме повеќе лицензирано убивано, така да сме малце заразени ловци. Поинаку речено, ловот како да се преселува од колено на колено, ете пред малку рековте и вашиот син е добар ловџија. Односно, многу време му посветувате на ловот. Ајде малку да позборуваме за задоволствата што ги причинува токму тој. Што е она најповеќе што ве влече на рамникот да го ставите преку рамо, куршумите околу појас и со специјално ловечко возило да се отиснете во прекрасните предели од нашава земја со намера да ловите? Тоа ти исто, тоа е една мерак зараза, што го викаат и така, како еден коцкар, ако не појде на коцка, тој не може. Или слично, другераши и слично, ако не прими друга, не му е добро, све нешто не му е добро. Така и на сини имаме хоби, се бавиме со ловот, да уништуваме штетници, и тоа е. Не, за интерес некој не е, апсолутно. Апсолутно, само трошкови правиме тука, инаку интерес никако се нема. И мислам дека ни еден ловец не оди за месо. Тој оди чисто за хоби, да се распука, да се раздвижи, на чист воздух да иде и така. Одејќи по народната за покојникот се најубаво, дозволете за наредните минути да ја прогласиме како шумска или дива дама и за неа за последен пат да ја отпееме беседата насловена како Сторија за една волчица. Помислеше ти, почитувана шумска дамо, дека во Горна Дебрца живеат само јагни на овци и овнови? Тука ти е пресметката погрешна. И тоа каде? Околу историската Славе планина. Да беше родена пред 50 години, ќе знаеше што значи пукање, ама изгледа дека заборави, оти горнодебарчани пукаат и денес. Пука и пред 2-3 месеци, но како да не си слушнала. Почитувана шумска дамо, виде ли сега твојата алчност за отимање и за царување по Караорман колку олово ти врати во собственото тело?
Кој знае, во некој случај, ако поминуваше низ годи, вие можеби ќе беше врзана за бандера и наместо пржени сачни ќе кркаше печени стапои. Така ќе бидеш одрана пред очите на неколку радознали. А ако малку е за тебе со оглед на тоа што се му правеше на народот од Горна Деварца. А ако мене ме прашаше, јас жива ќе те дерев на градскиот плоштад, сите да гледаат како се казнува еден злосторник од твој калибар. Им ги прореди стадата овци на народот, им ги потамани козите, ги осиромаши до гола кожа, им наметна страв во коските. Им го спречи движењето, па и тоа што го произвеле не можат да си го продадат. Море, не е мртва, туку и жива да си ја човек да ти ја одере кожата за такви злосторства. И додека те дерам, народот на градскиот плоштад сакам да аплаудира. Ако чутат, само ти ќе помислиш дека крај тебе се само јагнина и овци. Не знам, можеби ќе се случи да те засакам. Еден ден, гледајќи го твојот лик, обесен над зидот како експонат или слика. И додека шумската дама стоеше безмолку цел ден на хубавото теренското возило на Ѓоко Ристевски, заинтересирани зема за магиски потреби делови од нејзиното крзно. И се разбира, после тоа следеше казната за овој злосторник. Само не пред градскиот плоштад,